Новата туристичка атракција Македонско село, лоцирана во село Нерези, денеска е официјално отворена за посетителите. Со одлука на владата, Тинекс и Хотел Квинс, два субјекти кои се во сопственост на Владимир Тодоровиќ и неговото семејство, ќе стопанисуваат со комплексот Македонско село во наредните 20 години. Постапката за избор на концесионерот ја спроведе Владината служба за општи и заеднички работи. Задоволство и чест да се присуствува на еден ваков настан, кој што, ако се размисли за тоа што е направено во туризмот во Република Македонија во изминатите 10 години, е еден од покрупните камења во големиот мозаик што го правиме за да направиме една успешна туристичка приказна. Јас често пати велам дека во економијата е потребно да има комплементарни стратегии во сите области. Не е можно да имате дури успешна економска приказна ако немате не само туризам, туку и добро образование и добар здравствен систем и солидна инфраструктура, но ако го погледнеме туризмот и она што значи тоа за националниот идентитет, тогаш ние излегуваме вон рамките само на економијата, туку влегуваме во доменот на целокупното општествено живеење. Овој комплекс, како што истакна министерката Елизабета Канчевска-Милевска, ќе има и голема економска оправданост и бенефит. Денеска свечено се отвара комплексот Македонско село, во непосредна близина на манастирот Свети Пантелеймон во Нерези, кој на еден специфичен начин ни ја раскажува културата на живеењето во македонското село, ни ја илустрира архитектурата на македонската куќа, ни ги доближува нашите традиционални занаети кои одсекогаш биле одраз на креативниот дух кој опстојувал на овие македонски простори. Македонското село е своевиден повик за разоткривање на богатата традиција на нашата земја, водич за сите што доаѓаат во Македонија, со желба да ја запознаат земјата под топлото сонце на југот, земјата во која мирисите и вкусовите се паметат, а духот и традицијата се почитува. Цветанка Христовска, бренд менаџер на Тинекс, посочи дека нивната визија е Македонско село да понуди врвна услуга, пријатен престој и незаборавно искуство со уникатни содржини низ кои се промовира македонската култура. Чест ми е вечерва да ви се обратам во чест на отварањето на вратите на овој прекрасен комплекс, кој што ќе значи збогатување на понудата на македонскиот туристички производ, нов производ на македонското туристичко небо, со кој што ќе се гордееме на сите саеми и манифестации каде што Македонија се претставува како туристичка дестинација. Македонско село е комплекс изграден во традиционален дух на македонската архитектура од 19 и 20 век. На површина од 12.000 метри квадратни, комплексот е составен од 16 автентични куќи со сместувачки капацитети од 100 гости. Селските куќи се изградени по ликот на куќите од различни географски подрачја на Македонија, и тоа куќи од Битола, Велес, Прилеп, Галичник, Реканскиот крај, Кратовска, Беровска, куќи од Делчевскиот, Кумановскиот и Тетовскиот крај, како и куќи од Скопска Црна Гора. Посетителите ќе можат да уживаат во богатите вкусови на македонската храна и амбиент во трите ресторани кои нудат различна гастрономска понуда. Етно амбиентот е надополнет со занаетчиски работилници, а за најмладите амбиентот ќе биде збогатен со домашни животни.